Одобрені речі си 20 мільйон євро кредити за проєктот «Купи Кутя Купістан». Од Міністерството за фінансії вела дека интересот секојдневно расте, а граѓаните постојано се јавувале за информации со цел полесно да ја соберат потребната документација за аплицирање. На новите собственици на домови од страна на државата доделени им биле 3,37 милиони евра неповратни средства. Најголемиот дел од нив или 508 решенија биле издадени за купување стан, додека за куќа се одлучиле 58 семејства. Според анализите на Министерството за финансии, граѓаните најзаинтересирани или 416 лица биле за моделот рата каде преку проектот. Владата отплатја половина или 75% од месечната рата од кредитот. 150 решенија биле доделени пак за моделот каде државата ги покрива трошоците до 75% за учество за кредит, во зависност од тоа дали се работи за куќа или пак стан. По градови најголем интерес за проектот «Купи куќа, купи стан» имало во Скопје, каде се издадени 392 решенија, во Битола 37, Струмица 29, Куманово 25, а во Гевгелија 13. Според градежниците, проектот значително го раздвижи секторот, но и пазарот со недвижности. Овој проект велат влијаеше и за намалување на цените на квадратот во државава, но и на висината на каматните стапки. Тие сега се на историски најниско ниво од 3%, која е и дополнително мотивирачка за граѓаните да се одлучат да си купат собствена куќа или пак стан. Во Министерството за финансии отворена е и канцеларија каде заинтересираните за проектот до крајот на годината ќе може да се информираат за потребната документација и истата да ја достават на одобрување.